Ако треба да избереме што е најважно за нашите деца, ќе кажеме прво здравјето, а потоа образованието. Токму така ќе го започнеме разговорот со Весна Јаневска, председателка на Комисијата за образование и наука на ВМРО ДПМН. Добар ден, добро дојдовте во нашето студио. Добар ден, ви благодарам за поканата, ми представува задоволство. Вие сте лекар, но и професор. Значи во двете области, во здравството и во образованието. Во моментот во здравството актуелен е кабелот од Тетовската болница и Тетовската трагедија. Дали ќе го видиме кабелот зад решетки и дали мислите дека власта прави циркус од една трагедија? Апсолутно. Изјавата на премиерот всушност го покажува односот на власта кон сопствениот народ. Комплетната ароганција и комплетниот понижувачки однос кон луѓето за кои смета дека ќе поверуваат дека ова што го зборува е вистина и дека одговорноста е во кабелот. Јас не сум електроинженер, меѓутоа читаме и слушаме и да, кабелот може да е причина за некаква искра или кабелот можеби и можел да се топи, нели, и да даде оган, но прашање е зошто тоа се случило. Ние во секојдневниот живот секогаш ни се случува, не секогаш, но некогаш ни се случува да добиеме искра, па не се пали куќата, или некој кабел да почне да се топи, па ќе замириса, со една чаша вода може да се изгасне. Да, целата инсталација ќе се уништи. Па ќе падне осигурувачот. Осигурувачот ќе падне и така натаму. Но, прво е променет законот, за да може брза градба да се направи, закон во кој има инвеститор, изведувач, градежни книги, надзор, технички прием. Тоа е променето за да може брзо да се гради. Што се крие за тоа не знам и нема да дискутирам. Еве да речеме дека е искрена намерата да имаме брзо болници, ако има многу други решенија каде што нема потреба од вакви монтажни болници. Материјалот кој е употребуван е лесно горлив. Никој не кажува каква била инсталацијата за кислородот. Дали на определена данечина имало апарати за мерење на притисокот на кислородот. Дали им протекувал кислород во болницата, имаше експлозија. Кислородот не гори, но кислородот го подпомага во присуство на кислород многу побрзо и поголем пламен се создава. Каква била инсталацијата? Не е можно од еден дефибрилатор и ве молам од еден мобилен телефон да се случи вакво нешто. Впрочем, се случи во рок од 3 минути. Што е најтрагично, јас сега веќе и не верувам дека истрагата ќе биде соодветна. Има едно видео на кое се гледа полицаец кој собира нешто од земјата и фрла ту на левото на десно. Значи требаше веднаш да дојде полиција со ленти да го обезбеди местото на настанот, во кој изгореа 14 живи луѓе гореа, за да може да се спроведе соодветна истрага. Сега ние бараме одговорност во кабелот, ви се молам, со какво право Теута Арифи, која не направила технички прием, излегува повторно да се кандидира за градоначалник. Тоа е ароганција невидена и најчуена. И како што вели професорката Силјановска, ароганцијата е до толку страшна што тие велат дека се најдобрите. Дека тоа е најдоброто. Луѓе на кои им изгореа живи 14 луѓе, велат дека тие се најдоброто. Тоа е срамно. Тоа само покажува дека не го ценат народот, тие не го ценат животот. Животот на луѓето не го ценат. Значи, ова преминува во една субкултура на непочитување на ништо друго освен своето и собственото. Замислете на митинг пред огромна јавност, премиерот гестикулира и покажува машки полов орган, а зад него тие што стојат зад него се смеат и аплаудираат. Па што ги учиме ние нашите деца? Што го учиме ние населението? Значи покажуваме еден невиден простаклук, една невидена ароганција, едно невидено непочитување на другите кои да се
и непочитување на животот и потребите на другите. Премиерот, извинете, рече животот продолжува, конкретно за тетовската трагедија, така? Што да правиме, животот продолжува и во Тетово видовме огромет. Токму за тоа зборувам. Ние на тоа ги учиме луѓето. Ние ги учиме дека тоа е нормално, а тоа не е нормално. Значи, најнормално ќе беше министерот и заменикот да си дадеа оставка од морални причини. Веднаш. Тој ден. И те утаа рифи. Веднаш. Во тој момент. Дали има кривична одговорност, тоа некаква истрага би требала да покаже. Но што значи морална одговорност? Морална одговорност значи да покажеш сочувство. Да покажеш дека го почитуваш тој на кој што му се случила таа трагедија, дека ги почитуваш и мртвите се почитуваат, нели? И нивните семејства, да покажеш дека тоа што се случило е многу лошо, е резултат на системска грешка. Тоа не е случајност, не е кабелот крив. Крив е целиот систем кој дозволи таков еден кабел, еве нека и во кабел од вината, таков еден кабел да се најде во болница. Нели? Таков еден на кој тој неквалитетен не смее да се најде таму во таа болница. Кој го набавил? Како го набавил? Значи одговорност има. Имаме во болницата и цивили, го спомнавте и кислородот. И сега било потаман, дали знае цивил, еве јас да влезам во болница, дали знам да работам со боца со кислород. Апсолутно не. Апсолутно не. Дали имате обука вие како медицински лице? Тоа е дополнително страшно. Значи, зборуваме за еден вирус за кој многу сме научиле, но се уште се не знаеме. Сегде во светот во ковид оделенијата се влегува со скафандер, со маска, со визир. Ние на видеата гледавме дека оттаму излегуваат пациенти и семејството на пациенти во цивилна облика. Значи, тоа се луѓе кои меѓу себе си го пренесуваат вирусот и потоа прават трансмисија надвор. Тие луѓе кои ги чуваат своите болни, значи излегуваат надвор. Тие се расадник практично на болницата каде што треба да се сузбие вирусот, расадник на вирусот. Апсолутно. Па таму си има директор, па си има заменик директор, па си има градоначалник. Ако немало доволно кадар, требале да пријават, требале да примат, волонтери би дошле, студенти би дошле да ги обучат, па да ги пуштат внатре. Ако биле обучени студенти и волонтери, тие ќе приметеле дека нема боци за гасење на пожар. Ќе виделе дека нема систем против пожарен. Може би некој од нив ќе кажел. А вака, ако вие оставите цело оделение на еден доктор и на две сестри, што попрво да сторат? Што попрво да сторат луѓето? Нели? Страшно. Така да... Нели беше, извинете, добар примерот со Дебар? Првиот... Одличен. Зошто Дебар не се преслика во Куманово и сега во Тетово? Немаше кадар во Дебар, пратио од Скопје. Немаше... Но Куманово веќе не се затвори како што се изолира Дебар. Не се изолирани Тетово. Така е. Зошто? Од политички причини. Зошто летово беа широм отворени границите за нашите иселеници? Јас имам ќерка во странство. Јас знам колку сака таа да дојде дома. Јас знам колку јас и со какво нетрпение чекам во секој момент кога сака таа да дојде дома. Но ова е пандемија. Значи, мораше контрола на границата да се спроведе и мораше луѓето што влагаат во Македонија да се знае дека се негативни на коронавирусот, на COVID-19 вирусот. А после тоа мораше да се забрават прославите. И тоа прослави кои се одвиваа во затворен простор и без маски. И не само, нели, во еден дел на земјата. Јас ќе ве потсетам на концертите во кафулињата, на стадионите, во Струмица, во Охрид, во Скопје, свадбите во Тетово, Гостивар, Кичево. Јас разбирам дека и економијата ние треба да ја чуваме, но со соодветни мерки. Ова се апсолутно политички мерки кои се во цел на собирање гласови и останување на власт, која де факто не е способна да си го заштити своето население. Можеа да пресликаат многу модели од странство или да го пресликаат моделот на Дебар
или да модифицираат нешто од Дебарот и Дебар е помало место, нели, па полесно може да се затвори, имаме други градови кои се на поголеми површини и така натаму што може да биде потешко, но не сака. Значи знаеме, можеме, но не сакаме. Знаеме како, но не сакаме. Не сака. И си ја префрлуваа вината едни на други. Власта на комисијата, комисијата на власта, па потоа, нели, протекоа некои информации. Членови на комисијата рекоа, не, власта нас не послуша. Нели? Иако Филипче тврдеше дека се тоа како што ќе каже комисијата. Да, но кажа дека не ги послушал. Така е. А кој ќе гласа 7.000 луѓе почина, речи се 7.000 од... Рековте дека ова се работи за политички гласови. Да. 7.000 луѓе почина само од короната. Така е. Другите болести сите ги запоставивме, веќе нема грип, нема срцеви заболувања, нема диабетес, нема ништо друго. Луѓе не сега само се разболуваат од корона и од ништо друго не заболуваат. Спомнавте дека може поинаку, кажавте и како. Доцна вакцините. Но имаме и многу силно движење на антиваксерите. Така е. Кампања, како можеме тука да надвладееме со ситуацијата? Појавата на оваа епидемија успешно ги покажа недостатоците на нашиот здравствен систем. Значи, самите проблеми кои се појавива при оваа епидемија покажа што се нечини во нашиот здравствен систем и што треба да се поправи. Значи, инфраструктурата, опремата и првенствено кадарот. Е она што фали во здравствениот систем. И јас тука не ја гледам вината во здравствените работници, веќе рековме, тие можат да постигнат толку колку што можат со тоа што го имаат. Но немањето на стратегија, а тоа е ова што досега го зборувавме, пуштање на цело лето на слободни граници, несоодветни мерки за заштита на населението, доведоа до недоверба на населението кон институциите. Оти луѓето пак го разбираат ова што ние сега го разговараме, го гледаат. Јас само го кажувам нивниот глас, она што се разговара надвор, нели, надвор од институциите. Тие сваќаат што се случува, тие сваќаат зошто беа слободни границите цело лето. Не треба Весна Јаневска да им каже или ние, нели, но ние сега го артикулираме тоа што луѓето го мислат. Недовербата во институциите заради несоодветните мерки, доцнењето на вакцините беше, ајде и некако да кажеме дека можеби можело да се случи да доцнат од објективни причини, иако не беа баш објективни причините, имаше таму, нели, некакви документи кои излегоа дека доцнењето е затоа што цените се нагодувале, па стана сомнеш за провизии и така натаму. Не биле баш сосем објективни. Доцнењето на вакцините исто така ги вознемири луѓето и допринесе да нема доверба во власта и во системот. Во меѓувреме се ширеше болеста, многу починати се појавија, да им е лесна земјата, сочувство на семејствата, редно е тоа да го кажеме. Од други болести на кои не им се обрнуваше толку внимание, замислете, на одделенијата во клинички центар направивме ковид центри, наместо да се работат соодветно својата работа за тоа што се очно за очно, кожно за кожно, гастро за гастро. Можевме сите ковид пациенти да ги сместиме во еден објект, еве да речеме во 8 септември, тоа да биде ковид центар, а другите болници да функционираат нормално. Не се случи тоа, значи секундарни болести безброј се јавија, има и оттаму голема смртност која не е прикажана. Дополнително мислам дека има нерегистрирани пациенти кои умреле од ковид и со ковид. Така да ситуацијата е прилично проблематична и појавата на луѓето кои не сакаат да се вакцинираат, што де факто и нивно право и Светска здравствена им го дава, затоа што не им е објаснето така како што треба, затоа што не им е кажано
што значи вакцинирањето, што значи невакцинирањето, затоа што не им се дадени примери од земји каде што се вакцинирани и се вакцинира. Затоа што бројките кои ги кажуваме се само сувопарни бројки и проценти, а не се објаснуваат причините и постојано се повторува едно исто доцна дошле, како доцна дошле кога нема место. Нели? Како доцна дошле кога нема кревет и кога се лекуваат на телефон и во домашни услови примаат терапија. И биле обезни и имале многу коморбидитети. Па сегде во светот е тоа така, ама кај на смртноста е најголема. И во светот има и обезни, и имаат коморбидитети, и диабетес, нели, и диабет, нели, и срцеви проблеми и така натаму, па смртноста не е толкава. Него само кај нас е смртноста толкава. Друго, она што е голема, страшна грешка на министерот и министерството е што тие не направија брз, ефикасен протокол. Требаше да го препишат од негде, ако не знаеа. Верувам дека и знаеа одредени луѓе. Не направија протокол кој ќе беше поделен во сите нивоа на здравството, од примарно, од матичните доктори, до терцијарното здравство за лекување, односно за третман на оваа болест, оти лекување, нели, на вирусите е проблематично да кажеме дека комплетно може да се направи тоа. Во главном организмот е тој што треба да се избори, затоа и вакцините. Од тука недостатокот на таква една стратегија на борба против овој причинител повторно ги доведе луѓето во ситуација да мислат дека вакциниран, не вакциниран. Исто му се доаѓа. Да, исто доаѓа, од мојот организам зависи дали ќе преживеам или нема да преживеам. Теории на заговор се појавија многу, сегде низ светот, па и во Македонија, се пренесува разни информации од надвор, луѓето се уплашија, се најдоа во една ситуација кога се зависи само од нив, кога немате доверба во системот, ти веруваш дека се зависи само од тебе и дека од тебе зависи и од тебе и од среќата која те следи, зависи дали ќе преживееш или не, ќе се разболиш или не. Лотарија. Баш така. Така да причината за големата смртност, еве ги набројав, се плашам дека зимава најавуваат и во светот, не само кај нас, следи нов бран, со кој ние тешко ќе се справуваме, исто волку тешко, затоа што сега власта, опозицијата може да се тера кампања, таа не е одговорна. Власта тера кампања, насмеано и весело, нуди најдобро, наместо да се подготвува за новиот бран, да набавува респиратори, да набавува друга опрема, да обучува персонал, и сега се високи бројките, ние се навикнавме 500 да ни е висока бројка. Да ни е ниска бројка, се извинувам. Да ни е ниска бројка. Ние бевме во паника кога имавме по 30-40, а сега бидејќи имав 1500, сега 500 ни изгледа прифатливо. Не е прифатливо, тоа е огромна бројка. Значи да се обучи персоналот, да се создадат тие протоколи за третман на пациентите, да се поделат. Овој период за тоа треба да се користи.